1328, толку ли беа, Зоки? Нови членови. И тоа само во една општина, макар и да е Струмица. Но тоа не е се. Многу слична е ситуацијата низ цела Македонија. Во понеделникот во Битола врачив 300 нови членски книжки. Во Куманово во два наврати вкупно 600, во скопските општини само во последните три месеци преку 2000 нови членови. Истото се случува во Штип, во Прилеп, во Тетово, во Гостивар, во Охрид, низ цела Македонија. Ако на тоа се додаде и активираниот огромен број на пасивизирани наши членови, се поставува прашањето: има ли подобар доказ, има ли подобра анкета од оваа која говори дека Социјалдемократскиот сојуз дефинитивно ја надмина кризата, дека ја враќаме довербата кај народот? Јас доскоро велев полека, но сигурно, а сега ќе речам се побрзо и побрзо се враќаме на позициите кои природно ни припаѓаат. Тоа е најодговорна, најсилна победничка партија во Македонија.